За правата се работи и за слободата. Онаа слобода за која што излегол татко ми на 17 години во партизани. И сега на 90 години е тука некаде меѓу вас. За таа слобода за која што зборува Универзалната декларација за човекови права, слобода на секој човек да мисли, да го каже тоа што го мисли, слобода да може да се спротистави, слобода да може да каже дека нешто не му се допаѓа, слобода да може да каже дека нешто му се допаѓа, слобода да бидеме еднакви и слобода да бидеме многу различни. И она што го вика Универзалната декларација за човекови права. Слобода од немаштија и слобода од страв. Доста се плашевме. Доста беше страв. Доста беше мол. Доста беше мол. Доста беше мол. Доста беше мол. Ние знаеме да се бориме за слободата. Ние знаеме да ја цениме оваа слобода. Ние знаеме слободно да живееме. И никој не може да ни ја одземе. Може да ни ја ограничи, може да не гази, може да не понижува, ама слободата е наша. Таа е овде и таа ни припаѓа. Слобода, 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 слобода. Драги мои сограѓани, многу е тешко некогаш да се збори за правата. Многу е тешко да се одбранат правата. Правата кои што припаѓаат на секое човечко суштество. Апсолутно на секое. И на она најлошото, и на она најмизерното, и на она што не сакаме да го погледниме. И имаме право да се побуниме против тиранијата. Имаме право да бидеме достоинствени. Имаме право на протест и побуна. Побуна, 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 побуна. Да не се страмиме. Да, ние се буниме, затоа што имаме право да се побуниме тогаш кога ни се газат нашите права. Имаме право да се спротиставиме, имаме право да кажеме не и имаме право да бидеме слободни. Слобода, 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 слобода.